второ, тоа што мислевме дека е минато во нашата земја, тоа што мислевме дека не може да се случи во едно демократско општество, се случува. За жал, денес во Република Македонија, ние од вчера, па и сега имаме полициски час во Република Македонија. За жал, во центарот на главниот град во Република Македонија има полиција која што го ограничува движењето. Само затоа што има наредба од власта да го прави тоа што умела да го прави. Такво однесување може да има само во една полициска држава и мислам дека веќе на сите во Република Македонија им е јасно дека имаме работа со еден тоталитарен режим. Вчера на 10 луѓе кои што неколку месеци го чуваа дивењето на урбаната мафија кај паркчето во Бристол, им се спротивставени помалку ни повеќе, ова е проверена информација, може да проверите во МВР, 200 специјалци. Продолжи праксата на владеачката партија на ВМРО да помене тие работи да ги прави во утринските часови. Утринските часови, како што знае јавноста, кога беа тука на власт во општинскиот центар, ги носеа деталните урбанистички планови, токму овие кои што има возможија ова да го прават. Во раните утрински часови ги сече дрвата и вчера во раните утрински часови беа приведени млади луѓе кои што ништо не правеа и беа приведени, за жал, и советници од страна на коалицијата која што е на власт во општинскиот центар. Ова е уште еден апел до граѓаните да сватат дека имаме работа со една власт која што е навистина покажува карактеристика на еден тоталитарен режим. И јас и советниците во општинскиот центар продолжуваме со битката, нема да се предадеме, затоа што апсолутно сме сигурни дека работиме во интерес на граѓаните на општинскиот центар. Сега би дал збор на советникот кој што вчера беше приведен. Пред се таму бев како граѓанин на општина Центар, а после тоа како советник на општина Центар, избран од граѓаните. Можам само да ви кажам дека понатака ќе работам за интересите на граѓаните, ќе ги чувам парковите, зеленилото и ќе се залагам за екологијата во општината Центар. Може ли накратко да ми кажете како се случи, што се случи? Значи, се беше брзо, како во филм. Најпрво ги изгасија сијалиците на булеварот и на споредната улица Македонија. Потоа пристапија со голем број на возила, излегува од автомобилите, не приведоа со автомобилите до полициската станица во Кисела вода, односно Пролеќе. Не ни објаснија, образложија зошто не приведуваат, туку напротив ни кажаа дека ќе разберете понатака. Тоа го разбравме во рани утрински часови, односно во 6 часот са утрото, кога не ослободија. И за тоа добивме прекршочна пријава дека сме го нарушувале јавниот трети мир, што за мене лично мислам дека е голем абсурд, бидејќи тие беа тие што го нарушува јавниот трети мир во 3 часот, во 2 часот по полноќ, кои ги местеа тарабите, го заградува објектот кој ние како граѓани го чувавме од барокниот стил, барокната зграда што треба да се гради таму Советот за радиодифузија. Предпоставам дека не застанува овдека, ќе продолжиме понатака се бориме. И како советничка група сакам да благодарам на градоначалникот и на председателот на Советот на општина Центар кои вчера излегоа да ни дадат поддршка. И ние продолжиме понатака да се бориме за интересите на граѓаните. Сакам уште еднаш да кажам, ова е дека ова е против, значи, волјата на граѓаните на општина Центар. Јасно изразено е со последните избори, локални избори. Поточно стоеше во прекршочната пријава. Кое беше објаснувањето на полицијата? Алко може би зашто точно ви тоа? Значи, не се работеше за никаков, мислам, за алкохол или за некако конзумирање на алкохолни пијалоци. Значи, напротив, во забелешките стои дека сме го нарушувале јавниот трети мир. И се повикува исто така на законот за јавна чистота. Што ве прашуваа во полиција конкретно? Ништо, едноставно ништо. Влеговме, чекавме до 6 саат со сабале, прашувавме, ги замолувавме да ни објаснат, да ни кажат зошто сме приведени, ти одбива да ни кажат. Веле, така ни е кажано, ќе седите тука, кога ќе ве пуштиме, ќе ве пуштиме.